Власта и опозицијата во жестока кавга за акцизата на дизелот и на црвената нафта. Група пратеници од ВМРО-ДПМН предлага оваа давачка законски да се намали за 3 денари, со што ќе се сведе на нивото пред владата да ја зголеми од стартот на оваа година. Опозиционерите велат дека на овој начин ќе им се олесни на граѓаните, чии трошоци биле повисоки, а семејните буџети оштетени поради зголемените цени на горивата за 30%. Од владата, за која предлогот не е прифатлив, возвратија, не е точно дека зголемената акциза е таа што ги поскапе горивата за 30%, туку растот на светските цени, велат од финансии. Зголемениот износ на акцизата во однос 3 денари представува околу 6% од цената на нафтата, што е многу пониско од наведениот износ. Воедно истакнуваме дека во целокупното зголемување на цената на нафтата најголемо влијание имаат тековните случувања на светските берзи. Неодговорно е владата да ја зголемува акцизата во време на растечки цени на светските берзи, кои ќе продолжат и оваа и во наредната година. Штетите за транспортерите и за индустријата се 40 милиони евра, па мислењето на владата дека акцизата е зголемена за да се намали загадувањето не држи вода, велат од ВМРО-ДПМН. Средствата прибрани од оваа се доста повисоки од издатоците за десетината оджачари кои што се пријавиле на огласот за чистење на оджаците во Скопје, со кои што нели треба целта на зголемувањето на давачките од една страна е со цел тие средства прибрани да бидат насочени кон активни мерки за намалувањето на загадувањето на воздухот. Покачувањето на акцизата на дизелот нема да ги погоди сиромашните граѓани, бидејќи 60% од сиромашните домаќинства во Македонија немаат автомобил. Најмногу ќе бидат погодени оние кои возат скапи возила и оние кои имаат автомобили. И додека пратениците се расправаа на комисијата за буџет, цената на нафтата вчера достигна 80 долари за барел, највисоко ниво од октомври 2014.